очитувана публико. Ве покануваме да дојдете на нашата премиера на 22-ри сабота во 19 часот и недела во 12 часот. Дојдете да се радуваме, да се забавуваме и дојдете да видите какви се нешта имам спремано за вас. Ова е пораката што им ја испраќаат куклите од представата Куче со боја на небо на своите другарчиња дечињата. Ги повикаа заедно да се дружат во куклената представа која по повеќе од 2 месеца работа, овој викенд ќе има својата премиера. Режисерот Дарко Ковачовски работи втора куклена представа со ансамблот на Струмичкиот театар. Вели дека екипата била темелна и посветена на задачата. Актерот да ја оживее куклата на сцена. Куклениот театар е апотеоза за актерот. Тоа што пред актерот стои кукла, тоа не значи дека нема актер. Напротив, има актер и тоа каков? Актер на ента степен. Актер на квадрат, на куп. Затоа што актерот во кукленот театар е човек кој што мисли брзо, работи брзо, реагира брзо и брзо преминува рампата кон гледачот. Затоа мислам дека Струмичкиот театар Антон Панов од Струмица има таа огромна чест и привилегија да има во својот колектив пред се актери. За актерите Ангелина Тренчовска и Стојан Велков Трн, ова е второ искуство по представата Јованче и Марика. Овој пат нивните улоги се поразлични. Во представата ги носат ликовите на мачето, но и главниот лик – кучето со боја на небо. Така, значи, прво да кажам дека ова е моја втора куклена представа во која играм. Првата беше исто на режисерот Дарко Ковачевски, се викаше Јованче и Марика. И тоа беше друг систем на кукли. Тоа беше, работевме тога со марионети, а овој систем на кукли се вика Бунраку. Што е тоа што мене ме прави, тоа е љубопитноста. Актерската и човечката љубопитност која јас како човек, нели како актер ја имам, е тоа што ме подига, што ме прави на некое друго ниво да ги гледам работите. Тоа значи, освен драмското, она што за кое сум образован, освен драмското искуство кое го имам најмногу во овој театар, љубопитен сум да видам како е тоа да се работи со кукли. За среќа, за наша среќа и за среќа на Струмичкиот театар и Струмичката публика, овие две представи, предходната и сегашната, се работеа со Дарко Ковачовски, кој е исклучително ерудита, човек кој што ги познава многу работите, посебно од сценската уметност, но најбитно е тоа што тој знае како да го предаде своето знаење. Со една леснотија, со едно ослободување на актерите, со една слободност, со една креативност која ненаметливо се наметнува во текот на работата и во текот на процесот. Абсолютно. Самата психологија на нас животно е различна и различно размислува деден, да кажеме, човек во својство на морнар. Така да животните реагираат многу поимпулсивно и е драматуршки така направено и самата приказна да животните се малку поразиграни за разлика од другите ликови како инспекторот, морнарот и Кети. За кучево, што да ви кажам? Супер си е плавал куче. Да, првото искуство беше со марионети. Тоа е сосема друга техника на водење на кукла. Се води рачно со два водачи горе со конци. Ова е сега малку по-директен начин на водење кукла. Кај мене доаѓа инспирацијата од која ќе го видам, која ќе видам куклата практично. И тогаш или се заљубуваш или не. Перформансите се големи и желбата да сакаш да направиш нешто од ова парче уметност е голема. За мене беше голема и беше предизвик.
Супер ми беше со Дарко, се знаеме уште од академија, он е покрај што е куклен режисер, е и драмски режисер. Водевме процес долг, но за тоа пак научивме уште една техника, јапонска техника на водење кукли, бунраку. Во представата децата ќе сретнат и други интересни ликови, на кои ќе им се радуваат и со нив ќе другаруваат. Мислам дека поминавме два прекрасни месеци и нешто повеќе. Тргнавме од што се вели, еве јас за себе ќе кажам од нула, прв пат работам во животот со кукли, имам некакво минорно искуство од факултет, но прв пат работам на цела представа. Тргнавме од нула, значи од учење на чекорче, на гест со рака, на мрдење со главата, па стигнавме до еден фантастичен според мене резултат да ги оживееме овие кукли, да им вдахнеме живот, да тие живеат сами за себе си на сцената. Така, значи ние работиме во театар и правиме представа, а во која што луѓето, животните, па и предметите имаат свој живот, затоа што се на сцена и тие зборуваат кога се на сцена. А дали зборуваат на исти јазик, се надевам, затоа што сите сме во иста представа, во иста стилистика, се надеваме дека заеднички ги раскажуваме работите. Ми не можам да дефинирам дали зборуваат на некој човечки или животински начин. Тие се ликови во една приказна авантура и сите го имаат своето. Зашто се борат, кон што се стремат, дали го постигнуваат или не. Аз ќе кажам, ќе споделам едно нешто што на почетокот кога почнавме, аз бев скептик и сметав дека ние актерите треба да се гледаме, а не да се гледат куклите. Но се додека го имав тоа мислење, се додека не се појави мојата кукла и тоа што го каже Ангелина за љубувањето во нашите кукли. Сметав дека јас треба да се гледам, а не кукла да игра. Но со помош на Дарко и со помош на Кети сватив дека не секогаш морам да бидам јас преден план, туку може преку една кукла која што со помош на мене и моите колеги оживува да покажеме нешто друго и се надевам да ги усреќиме децата па и возрастните. Куклината представа Куче со боја на небо ќе се игра и во недела напладне.